Не сум задоволен од одговорот и немам дополнително прашање, почитуван потпретседател. Вака сега, почитуван премиер, лошо ве брифирал Спасовски, лага е дека само до 2017 не се исплаќале надоместоците на вработени, затоа што ваквите тужбени барања застаруваат за 3 години. По логиката на нештата, како е можно во 2020 и во 2021 и во 2022 огромни суми на средства да се одлеваат од Министерството за внатрешни работи? Така што не можам да бидам задоволен од одговор кој што содржи лажни информации. И ве замолувам да ја испитате оваа ситуација и можеби ќе го преиначите вашиот одговор. По однос на она кој раководел со министерствата во Република Македонија до 2017 година, вие многу поубаво знаете од мене, затоа што лично вие се дружевте со нив по приеми и лично вие бевте на отварање на објекти кои што биле градени од тие министри, така што не можам јас да ви го одговорам прашањето, затоа што вие многу подобро знаете и сте биле многу повисоко во функциите кои што сте ги извршувале во тој период. Затоа, почитуван премиере, уште едно добронамерно сограѓанско укажување. Разрешете си ги министрите кои што ви вршат проблем во нивните министерства и пред се штета на граѓаните и буџетските средства на Република Македонија, затоа што ако не ги разрешите вие, заедно во пакет со вас ќе ги разреши народот на следните предвремени парламентарни избори. Ви благодарам и уште еднаш, немам дополнително прашање и не сум задоволен од одговорот.